Владата на Груевски започна одлучна битка со криминалот, корупцијата, тероризмот, ги расчисти бачилата, ги пресече каналите на дрога, на трговијата со оружје и луѓе. Потврдивме дека нема заштита за никого. Ова синоќа пред Тетовци го рече носителката на кандидатската листа на Коалицијата за подобра Македонија, Гордана Јанкуловска. Со акцијата Планинска бура испративме јасна порака. Испративме порака на сите оние што се обидуваат да ја загрозат Македонија, дека полицијата е сила за почитување, дека полицијата нема да дозволи отпор против институциите и дека секаков отпор против државата, секаков отпор против правдата е залуден. Ние не го забораваме минатото, но не се враќаме кон него. Зошто навраќањето значи повампирување на минатото, а тоа го прават само луѓе без идеи, рече Наташа Јаневска, кандидат за пратеник во шестката. Тие се изгубија во својата ароганција и ја потценија нашата истрајност и воведување на европските стандарди како што се работа, чесност и посветеност за својот народ и за сопствената држава. Од Коалицијата за подобра Македонија најавија отворање на слободна економска зона во Тетовско, како и продолжување на сите реформи кои ВМРО-ДПМНЕ ги зацрта во својата преродба во 100 чекори. На митинзите во Тетово, но и претходниот во Гостивар, отсуствуваше претседателот на партијата Никола Груевски.